Група од 2000 невработени лица од Финска ќе добиваат од државата плата во висина од 560 евра, за која не треба ништо да работат, но мора да бараат работа. За ваков експеримент размислуваат неколку европски земји, но Финска е првата која ќе го примени. Целта на експериментот е да се види како невработените граѓани ќе се однесуваат кога ќе добијат месечна плата без ништо да работат. Кога би направиле споредба, 560 евра месечно за македонски услови е примамлива сума, и кога ќе се додаде и нашиот менталитет, народски кажано, да се добие леб без мотика, е понуда која тешко кој би ја одбил. Но во Финска состојбата е друга. Просечната плата во оваа скандинавска земја е 3500 евра и трошоците за живот се многу високи. Според проектот, парите ќе бидат исплатени од финската социјална помош, позната како Кела, а на чело на оваа институција е Маријука Турунер, која смета дека на овој начин граѓаните би се одлучиле да прифатат и некоја помала работа или работа на одредено време. Досега невработените не прифаќале такви работи, плашејќи се дека ќе бидат турнати на дното на скалата ако се појави вистинската работа. Овие 2000 лица кои ќе добиваат 560 евра ќе бидат избрани по пат на лотарија и се на возраст помеѓу 25 и 58 години, кои до ноември сѐ уште добивале помош за невработени од државата. Сите биле известени на 31 декември 2016 и не смеа да го одбијат учеството. Дополнителната олеснителна околност е тоа што на безусловниот приход кој ќе го добиваат не треба да плаќаат данок. И во случај да најдат работа и да заработуваат нешто дополнително. Според раководителката на социјалната служба, проектот е предвидено да трае 2 години, а финските власти сѐ уште се надеваат дека експериментот ќе биде проширен со уште поголем број на невработени лица. Сепак, пред самиот старт на проектот, дел од граѓаните на Финска го критикуваат овој проект, бидејќи сметаат дека со ова уште помалку се мотивираат невработените и се намалува желбата за барање на работа.